Во организација на Општина Кочани вчера се одржа велосипедската прошетка по повод Европскиот ден на мобилност и денот без автомобили. Стотина велосипедисти од Кочани учествуваа на 15 километарската велосипедска прошетка на патеката од Кочани преку селата Грдовци, Мојанци, Долни и Горни Подлог. Велосипедската тура беше можност за промовирање на завршувањето на проектот за патно поврзување на трите села Горни Подлог, Долни Подлог и Мојанци, како и јавното осветлување на оваа делница. На прошетката зедоа учество и потпретседателот на владата Љупчо Николовски, швајцарската амбасадорка Сибер Зутер Техада, градоначалникот Николчо Илиев, граѓани и претставници на граѓански организации од Кочани. Во селото Горни Подлог, во дворот на црквата, посветена на Свети Јован Опсечен, велосипедистите направија пауза и закуска со традиционални јадења од кочанското поднебје, пошто се вратија назад за Кочани.